понеделник што очекуваш? Јас мислам дека е тоа денот Д, бидејќи ако Уставниот суд допре една запирка од закон, 10 члена они сакаат да оспорат. Секоја запирка во тој закон е дел од тесно дефиниран компромис. Секоја запирка, секоја буква е испреговарана со недели, за да има јасен баланс. И секое тргање на една запирка, поништување на еден член, го губи компромисот. Јас се надевам дека Уставниот суд нема да екзекутира политички пораки, односно нарачки. Ќе го почитува прво принципиелниот став дека треба да бидат сите уставни судии на седница во која што се разговара за вакви теми. Тројца судии албанци веќе јавно кажаа дека ќе бојкотираат. Ние прво овие денови ќе алармираме меѓународна јавност, денеска алармиравме сите амбасади. Навистина нема да можеме ние да имаме контрола врз ситуацијата ако такво нешто се случи и никој да не очекува ниту да го обвинува ДУИ. ДУИ нема да превземе сигурно ништо надвор од демократските средства што се дозволени. Мислам дека тука се преминува една линија која што не би смееле да ја поминеме.